Понеделничко издание на регионалните вести. Со голем црковно-народен собир во манастирот Свето Преображение во населбата Циглана во Гостивар беше прославен денешниот христијански празник, посветен на Христовото преобразување. Во манастирот во изградба Свето Преображение во гостиварската населба Циглана, по петти пат со голем црковно-народен собир, беше прославен денешниот христијански празник Преображение Христово. Манастирот собра голем број верници од Гостивар и околината, а чинот на водосвет, прережување на славските погачи и осветување на грозјето го изврши митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф со свештениците од Гостиварското архиерејско наместништво. Денешни кумови на славата беа семејствата на Миле Петрески, Саше Димовски, Дејан Крајчески, Менка Билбиловска, Роза Ристеска, Александар Брезовски и Никола Даниловски. Иницијативниот одбор за изградба на манастирот Свето Преображение во Гостивар упати честитка до верниците по повод празникот и благодарност до сите донатори и помагатели за поддршката. Во име на иницијативниот одбор од манастирот Свето Преображение Христово, населба цела на Гостина, им заблагодаруваме на сите граѓани, донатери, кои ни помогна да го изградиме овие манастири и уште што треба уште да се доизгради, ги поканувваме на овие празник да не посетат и да го завршиме оваа света градба и да биде цел на целиот народ на Македонија, кој ќе го посетува за здраве. Преображение по својата смисла и значење е еден од централните христијански празници. Се базира на настанот на Христовото преобразување, односно покажување на неговата божественост пред своите најблиски ученици на Таворска гора, кратко време пред неговото страдање во Ерусалим. Традициите налагаат на преображение за прв пат да се јаде грозје, откако свештеникот ќе го благослови во знак на благодарност кон Бога за дадените плодови на земјата. Во чест на празникот утрово во соборниот храм Пресвета Богородица во Гостивар беше отслужена божествена литургија со која чиноначествуваше владиката господин Јосиф. Осомничени обвинети постапки кои се во завршна фаза се информации кои медиумите ги добиваат за инцидентите при пукање на свадбени веселби во Полошко, каде гостите завршуваат со повреди од огнено оружје. Но за инцидентот на 30. јули годинава, каде на свадба беше повреден синот на пратеникот Џевад Адеми, надлежните засега даваат само штури информации.
Засега надлежните не имаат никога сумничено за инцидентот кој се случи на 30. јули годинава, кога на свадба во Мала Речица беше пукано со огнено оружје, при што беше повреден синот на претеникот на Дуиџева Тадеми и негов близок роднина. Иако имало пукање со повеќе куршуми, надлежните веднаш по инцидентот изјавија дека како доказ кој пукал на свадбата, ќе биде куршумот кој заврши во градите на 27-годишниот Адриан Билјали, роднина на Деми. Но и овој куршум, барем за сега, нема да биде употребен како доказ. Директорот на Торакална хирургија на Џати Јакупи, инако поранешен пратеник и министер за животна средина од ДУИ, за Плус Инфо, изјави дека локацијата на куршумот е таква што не дозволува хирушка интервенција, односно дека доколку се пристапи кон вадење на куршумот, може да се загрози животот на Билјали. Јакупи додава дека куршумот не го загрозува животот на пациентот. Од Тетовското обвинителство пак вела дека се работи на случајот и чекаат МВР да ги заврши вештачењата на доказниот материјал. Неофицијалните информации говорат дека на свадбата пукал претеникот на Дуиџева Тадеми, затоа институциите не даваат никакви информации и го кријат овој случај за да се заштити претеникот од Дуи кој е дел од власта. Претеникот Тадеми пак ваквите информации ги негирал и во полицијата и во обвинителството. За разлика од овој случај, осомничени обвинети, постапки кои се во завршна фаза, се само дел од информациите кои медиумите ги добиваат за инцидентите при пукање на свадбени веселби во Полошко, каде гостите завршуваат со повреди од огнено оружје. Двајца повредени и оштетен електричен столб при судир на автомобил и товарно моторно возило во Тетово. Полицијата викендов ги контролирала лицата кои возат под дејство на алкохол. Две лица се повредени во сообраќајна незгода на булеварот Видоја Смилевски Бато во Тетово, а оштетен бил и метален електричен столб. Според информациите на СВР Тетово, незгодата се случила утро во околу 7 часот и 45 минути. Во сообраќајката учествувале товарно-моторно возило Ford Fiesta со тетовски регистерски таблици, управувано 31-годишникот Тетовска Мала Речица и патничко возило Opel Astra исто така со тетовски таблици, што го управувал 58-годишен тетовец. Двајцата повредени возачи се пренесени во Тетовската клиничка болница за укажување лекарска помош, изјави портпаролот на СВР Тетово Маријан Јосифовски. Инаку при судирот на двете возила оштетен бил и метален електричен столб на оваа улица. Извршен е комплетен увид. Изминатиот викенд на подрачјето на СВР Тетово спроведена е акцијска контрола за алкохол. При контролата откриено е дека 13 возачи, од кои 9 во Тетово и четворица во Гостивар, управувале под дејство на алкохол, поради што се исклучени од сообраќај и времено им се одземени возачките дозволи. Во акцијата биле откриени законски санкционирани 27 други видови прекршоци, 15 во Тетово и 12 во Гостивар. Вчера пак во рамките на заселените собраќајно-контролни активности во Тетово и Гостивар биле откриени 14 лица кои ги управувале возилата без положен возачки испит и тројца возачи почетници кои не се придржувале на законските ограничувања. На сите им се изготвени соодветни поднесоци и ќе се соочат со законски предвидените парични глоби, информираат од СВР Тетово. Пронајдена друга кај неколку лица во Полошко. Пријавена обљуба кај 19-годишна девојка. Следуваат информациите од билтенот на СВР Тетово. Приведен 27-годишник од Гостиварско Чегране ноќеска околу 2 часот и 30 минути во Боговиње, зашто при преглед пронајдена му е марихуана, поради што е задржан во полициската станица Тетово за расчистување и документирање на случајот. Вчера вечер околу 22 часот и 20 минути, лишени од слобода и во полициската станица Гостивар задржани се 21-годишник од Гостиварско Чајле и двајца скопјани на возраст од 20 и 28 години, зашто при нивен преглед пронајдени и одземени се екстази. По документирање на случајот ќе бидат изготвени соодветни поднесоци. При претрес реализиран со судска наредба вчера околу 20 часот во куќата на 46-годишник од Гостиварска Долна Бањица пронајден е кокаин, марихуана и дробилка.
тој е лишен од слобода и задржан во полициската станица Гостивар и против него ќе следува соодветен поднесок. Поради поседување марихуана, вчера околу 17 часот и 45 минути, лишен од слобода и 26 годишник од Гостиварска Долна Баница, кој е задржан во полициската станица Гостивар за расчистување и документирање на случајот. 19 годишна жителка на Тетовско село вчера пријавила дека во периодот од јуни до август годинава, додека престојувала во изнајмен стан во Тетово, врз неа неколку пати била извршена обљуба од 58 годишник од Тетовско Новаке и од уште едно непознато лице. 58 годишникот кој го обезбедил станот и во кој повремено се среќавале е обезбеден во СВР Тетово и се расчистува случајот. 72 годишник од Гостиварско Равенпак вчера пријавил дека околу 20 часот и 30 минути, додека со пријателка бил во својот дом, влегле нејзиниот син и невенчан сопруг, физички го нападнале, му одзеле пари и златен накет. Вчера во полициската станица Гостивар било пријавено дека во периодот од 16. до 18. август годинава била извршена тешка кражба во црквата Свети Никола во село Маврово. Според пријавеното, сторителот насилно ја отворил вратата и одзел пари, информираат од СВР Тетово. Нов топлотен бран најавуваат метеоролозите. Високи температури ќе имаме до крајот на месецот. Метеоролозите најавуваат нов топлотен бран кој ќе трае до средината на наредната недела. Температурите над 35 степени и висок УВ индекс ќе се задржат до крајот на овој месец. До средината на следната недела во Македонија ќе преовладува сончево и топло време со максимални дневни температури до 38 степени. Секоја година високите температури влијаат негативно на здравјето на луѓето, во смисла е влошуваат состојбата кај лицата кои страдаат од кардиоваскуларни болести, респираторни и други болести. Сите овие негативни ефекти се превентабилни, односно може да се спречат ако граѓаните се придржуваат на препораките на лекарите. Нашите препораки се вообичаени кои ги даваме на нашите пациенти. Значи, кога УВ зраците се многу високи, значи тоа е некаде од 11 или 12 часот до кај 17 попладне, да не се излегува без потреба. Или пак ако веќе се приморани да излезат во тек на денот, нормално да носат полесна облека, да носат заштитни и очила и капи, па и чадори за сонце, и да се јаде лесна, да не се јаде масна храна, бидејќи и топло сонце и храната, тоа нормално дека знае да влијае врз здравјето на пациентите. Речи си цело лето Македонија беше во портокалова фаза. Летово и цела Европа беше зафатена од топлотен бран со рекордно високи температури. Научивме дека луѓето не се единствените жители во природата, но оти можат да направат најмногу за незиното зачувување. Велат што туку завршените второоделенци Милош и Иван. Тие деновиве во Скопје ја посетија изложбата за животинскиот и растителниот свет во нашата земја. Според податоците, кај нас има 113 видови на кои им се заканува исчезнување. Преспанската пастрамка, балканскиот рис, сладководните школки и ракови, египетскиот мршојадец. Се само дел од многуте загрозени видови во земјава на кои им се заканува исчезнување. Во градскиот парк во Скопје беа изложени примероци од флората и фауната од повеќе градови од Македонија, како дел од кампањата за подобра животна средина на Македонското биолошко друштво и Институтот за комуникациски студии. Најмладите преку интерактивни активности и игри се запознава со природата. Милош Милошевски и Иван Великденов туку што завршија второ одделение. Тие велат дека новија настани научиле дека луѓето не се единствените жители на природата и дека треба да ја чуваат животната средина. Се занимававме со инсекти и гледавме какви инсекти постојат. За да стане перутка, први нема јајца, па после станува гасеница, па после пупа и на крај станува пеперутка. Мене ми беше интересно во паркот, зашто игравме игра и пронаоѓавме инсекти и јас се занимавав со инсекти
и различни работи. И научив дека не треба да се фрла отпадоци и дека не се газат инсектите. Луѓето може да сторат многу во зачувањето на биодиверзитетот. Како главни мерки кои што треба да се превземат во зачувувањето на нивните природни живеалишта е да се регулира урбанизацијата, неконтролираната изградба на објекти, фрагментацијата е исто така клучниот фактор, бидејќи животното не знае, не препознава граници. На животното му е потребен просторот за да се движи и нормално да функционира. Со изградбата на улиците, патиштата и другите урбани објекти, ние едноставно ја нарушуваме неговата природна средина. Балканскиот рис, освен на монетата од 5 денари и на поштенска марка, го има и во Националниот парк Мавров, но едва е околу 40 единки, со што животното влегува во листата критично загрозени. Египетскиот маршојадец е загрозен на глобално ниво, а во Македонија е критично загрозен. За 15 години неговата бројност е намалена од 40 на 15 парови, а пред 20 години имало 140 парови. Во земјава има околу 113 загрозени и заштитени видови, од нив најмногу птици, а потоа и риби, цицачи и еден влекач. Нашите Facebook, Twitter и YouTube се отворени за вашите погледи и мислења во врска со тоа дали правиме доволно за да ја спасиме природата, а со тоа и на самите. Довидување. Денес имавме сончево време со мала до умерена облачност. Дуваше слаб до умерен ветер претежно од источен правец. Температурите се движеа во интервал од 13 до 33 степени Целзиусови. Вредноста на УВ индексот изнесуваше 8. Утре не очекува претежно сончево време со слаб до умерен ветер од источен правец. Температурите ќе се движат во интервал од 13 до 33 степени Целзиусови. Вредноста на УВ индексот ќе изнесува 8. Овде е крајот на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието. Пријатно!